Утрово дојде господин Геровски да имавме конструктивен разговор во однос на заканите кои што беа упатени до него вчера вечер. Секако, како одговорна партија, ние од Социјалдемократскиот сојуз на Македонија се оградуваме и најостро осудуваме било каков обид за навреда или за спречување на изразување на слободна мисла на говор. Тоа не е наша вредност, наша програмска определба, наш принцип и наша вредност е да имаме овозможување на слободно изразување на волјата на говор, тоа и го правиме. За тоа доказ се извештаите на Репортери без граници, каде што Република Северна Македонија има раст од 15 места во истите тие извештаи. Секако, во разговор со господин Геровски, му дадовме информација дека не станува збор за партиско обезбедување. Секако, во текот на денот ќе видиме од базата на членови дали станува збор за член на Социјалдемократскиот сојуз. Секако, доколку станува, согласно нашите статутарни, нашиот статут во партијата, соодветно ќе реагираме. Што имате пред земјата сека, има и други закани кон новинарите, да кажам, од активисти од СДСМ. Дали имате пред земјата нешто конкретно во врска со ова? Социјалдемократскиот сојуз најостро осудува било каков обид, закана, не дај Боже напад, не само на новинари, општо на граѓани, но пред се сега зборуваме за новинари и за изразување на слободна мисла. Секако дека се оградуваме, конкретно, ние не може во случајот станува збор за лице кое што се представува дека е партиско обезбедување, а всушност излегува дека не е партиско обезбедување, не е на никој начин ангажиран во рамки на партијата. Ако има конкретни појави, ако се случи тако нешто, што искрено не верувам, од официјални лица секако дека ќе, или од наши членови ќе преземе конкретни мерки. Се има случајно конкретно активисти во Арачиново, каде што имаат нападнато телевизија 21. Сигурно и вие сте запознаени за тоа. Дали имате превземено нешто конкретно за ова? Колку што знам, ние допрва ќе отпочнуваме и ќе формираме општинска организација во општина Арачиново. Така да во базата на членство не знам дали ги има луѓето, но секако дека без разлика, па дури да биде од наш поддржувач, ние најостро осудуваме било каков обид или напад на новинари или новинарски екипи. Други прашања? Кои коментирате текстовите на Геровски? Зашто како коментирате текстовите на господинот Геровски? Како што кажав, ако се впуштам во било каков коментар на слободно изразена волја на новинар, тоа би може да се толкува во јавноста било како. Апсолутно, тоа е изразување на слободна мисла, ние тоа го охрабруваме, секој има право да пишува и да зборува што сака. Тоа се новите вредности во Република Северна Македонија, така и ќе продолжиме. Новинарите не смеат да имат и ќе има во државата нула толеранција за било каков обид и спречување на изразување на било каква мисла, на обид за спречување на слободата на говорот. Во таа смисла немам никаков коментар. Апсолутно, доколку има било какви индиции и господинот Геровски и другите новинари, доколку има било какви сомнежи, дополнително можат и во надлежните институции да поднесат соодветни пријави. Не ве праша колегата, мислам дека да ги коментирате од аспект дали се добри или лоши, ве праша содржински. Дали се согласувате со содржината, дали ја знаете содржината, бидејќи се споменуваат и структури од СДСМ, при тоа колку и да се скриени псевдоними, јавноста ги знае за кој станува збор, и дали сте запознаени дека постои таква ситуација во... Не сум запознаен, напротив, од она што можеме да го видиме, во она што го пишува господинот Геровски, станува збор за псевдоними, не можам, нити сум пробал да препознам за кои луѓе станува збор. Би било неблагодарно од овде да коментирам било каква содржина и содржински, или како што викате, структурата на текстовите. Не би ги коментирал, не знам зашто станува збор. Сепак, имаме во државата надлежни институции, покрај тоа што слободно може да се пишуваат текстови, доколку има индиции конкретни, истите сомнежи да бидат во форма на пријава, пријавени во надлежните институции.